Јас очекувам, поискрено ти кажам, очекувам поголема слушаност да имаме во диаспората, можеби, отколку кај нас во Република Македонија. Ама, знаеш, некое проклетство изгледа овој македонски народ го тера никако да се обединиме, никако да застанеме, да бидеме свои на своето. Да го пофалам, морам, Ранко Бубамара, Радио Бубамара, ете се ангажирале да направат, нели, во Бардовци, Да. Склоп на околности со наши познати и помалку познати, што викаме. Убава македонска забава, каде што гледав инсерти, било фантастично. Пробиштип исто? Да, Охрид. Охрид, караванот, така е. Така, Делчево, натака, навака, тоа е за почит, значи, стварно голем респект. Ама, брат, што е па ова секоја година? Истите тие српски пејачи се вртат. Аца Лукас, Теа Таиновиќ, Цеца, Карлеуша, не знам, секоја година. Јас разбирам дека ние сме мал пазар. Милион и 800, не сме ни 2 милиона. Да. Јас разбирам дека српската музичка машинерија меле. Нашата музичка сцена не може, значи, да бидеме реални, не може да се носи. Еве, нашите композитори работат таму. Така е, наши композитори работат, Дарко Димитров ќе го земеме за пример. Димитровски, точно. Дарко Димитров. Значи, они без него пак не можат, гледаш, пак од нас. Така е. Е, тука, на пример, можам околу народната музика, па можам сега да ги пофалам малку овие нашиве медиуми со национална концесија, телевизии национални, затоа што па скоро на секоја телевизија има по некоја емисија со народна музика. Да, има по некоја емисија. Ама нема со ни една забавна, ни поп, ни рок, така е. Па ни метал, какви метал бендови имаме, какви рок бендови имаме кај нас, тоа е стварно извонредни дечки има, што се феноменални. Имаме и доста диџеи што произведуваат музика, што продуцираат, продуценти, доста страшни, значи има и техно и транс, имаме од транс сцената доста, Антракс и компанија, значи тоа се стварно врвни диџеи што во светот прават бум, а кај нас не се ни збори, не се ни прават журки. И ако се направи една журка, тоа се склоп на мали околности, така, и тоа е тоа.